на сите, добре дојавте во последниот влог од овој мини влог на кој ви го приредив при моето патешествие и патување Македонија, Германија и така натаму. Овој влог ќе го крстам Back to Black, затоа што веќе утре се враќам во Македонија. Денеска е 9 јануари, утре е 10, така што денеска треба да се спакувам и спремам. Wish me luck, затоа што изнакупува еден куп ствари. А дојдов со торби кој беа фул во килажа, така што не знам како ќе се сместам и како ќе се спакувам, но ете ќе пробам некако да се шверцувам целиот. Така што денеска ќе ве носам со мене затоа што за некоја минутка излегувам дома, ќе идам да се прошетам, да ги искористам последните мигови овде. Сакам да ви се заблагодарам на сета подршка што ја добиваме постојано на каналот и на сета подршка во однос на влогувањето мое. Некако, неколку дена паузирав од влогување, се ми е многу чудно ва па се снима вака, но нема врска, ќе се навикнам, затоа што ова не е последен влог на каналот, меѓутоа е последен од овој влогмас, така што продолжуваме и со нови видеа и со влогови, така натаму и така натаму. Затоа не забравајте да се претплатите на каналот со клик на црвенто копче, subscribe и да бидете во текст со сите случувања поврзани со ете мене и Вона, и нашиот канал, и нашата YouTube кариера, и нашата музичка кариера, и све. И све, како кажав. И сакам да ви кажам една многу битна работа, тоа е, пошто гледам дека константно реагирате каде е специјалот за јаѓа субскрајбери, каде е Q&A од, како го кажав. Значи, сите видеа кои досега ги гледавте на каналот после Нова година и неколку дена пред Нова година беа снимени пред јас да дојам овде. Јас дојав на 20 декември, така што ние прилика на 18-19 декември ги завршивме сите видеа, така да некој десетина видеа гледавте пред ние да направиме 1000 субскрајбери пред да дојам Нова година и така натаму. Затоа во нито едно видео не ви се заблагодаривме за 1000 субскрајбери и нито во едно видео не ви честитавме празници. Затоа следете на Инстаграм, имате линк во дескрипција, таму постојано објавуваме на сториња и така натаму што се случува со YouTube каналот, што се случува со нас, каде сме, зашто сме и така натаму. Следува специјалот за 1000 субскрајбери, веднаш што се вратам до 15 би требало да го снимаме, затоа што обврски имаме фул сега испитна сесија, јас сум у хаос тотален, кој ќе се вратам, не знам што побрзо да правам, но каналот никако нема да трпи. Веднаш што се вратам, ќе се потрудиме да го реализираме тој специјал, воедно во слоп на тој специјал ќе следува уште едно видео кое Q&A, така да долу во коментари може да поставувате прашање се она што ви интересира поврзано со нас. Друго што сакам битно да ви кажам пред да исклучам, затоа што ова најава ја снимам 10 пати и не успеав да се совземам, затоа што имам тарема. Знам дека ќе излезам и ќе ве носам ете со мене на кратко, ќе ве носам утре со мене на аеродром и цел пат до дека да се вратам во Македонија. И се надам дека влогот ќе го гледате на 11 сабајле, затоа што не верувам дека на 10 ќе успеам да го намонтирам, оти авионот ми е попладне, дори да стигнам во Македонија вечер, веќе сакам да се видам со луѓево, сакам да се одморам, така што сигурно нема да земам да монтирам. Или на 11 или на 12 сигурно ќе го гледате влогот. И потоа следува специјалот, па следува Q&A и многу други по-квалитетни и по-интересни видеа од досегашните. Така што останете со нас, пак ќе кажам, претплатете се на каналот и да не се повторам, да не замарам, затоа што ова е најдолга најава досега. Се гледаме за некоја секунда. Еден краток апдейт. Тргнавме повторно пешки до центар. Ако не знаете за што зборувам, погледнете го првиот или вториот влог, не знам точно во кој влог одевме пешки до центар, каде што се жалев дека наводно има 3 км, а уствари одиш бесконечно. Така што и денеска е тој ден каде што најголемиот дел од времето ќе го потрошам одејќи. Ха-ха! Може би ќе се вратам малку послаб, а може би и не. Чао! Ако го изгледавте првиот влог за кој предмалку ви спомнав, веројатно сваќате или сватевте зашто станува збор. Еве сум на местото на злочинот, каде што прошлиот пат кукав, дека веќе не можам да одам овој пат некогам. Затоа што пешачење е здраво и одиме со патетика да се течиме, здрав живот, спорт, рекреација
и да тунел, да не има ехо и да не се дераме, ке се ям по-късно. Стигнахме у фамозниот центар на градот. Почува да се стемнува, односно почна да се стемнува. Веќе е на кај 5, односно 4 и нешто. Така што ние се шеткараме. Чекаме некоја пријателка да се јави на Маја да веројатно ќе одиме негаде на кафе. И во меѓувреме ќе прошетаме, иако и вчера бевме овде, меѓутоа ја ви реков паузирав малку со влогување, па вчера не веднаш со мене. Така да ги прошетав сите можни доќани, си најдов некој кул стварчиња, така што денеска нема да се шопингува, денеска само ќе се шетам во дух на здрава рекреација. Кога ја изфилозофирам некаков термин, тоа е немогуќе. За не ве замарам, се јавувам после. Добро утро, другари! Тоа е време да си одам. Моментално се упатив преко на автобуска постројка. Идеме на железничка и со воз идеме за Нинберг. Затоа што приметивте валјдо првиот влог дека стигнав таму, пошто овде нема аеродром. Така што блиско е, но многу е комплицирано да се стигне. И ќе ме носам со мене по тоа. Уште по тоа патешествие пред да го завршиме овој влогмас. Се надам дека добро ме слушате, затоа што има и коли. Плус се млатарам со куфер и тоа лупа ли лупа. Но добро, ете, сакам само да ви се јавам. Вчера го започнав влогот и се надевам дека има доволно материјал. Не ни погледнав што има, а не ни снимав многу, така да кога ќе стигнам во Македонија, некако ќе успеам валјда да намонтирам едно просечно влогче. И очекувам вашата поддршка. Затоа не забравајте да кликнете лайк и да се претплатите на каналот со клик на subscribe, душата ми излезе и горајќи ова и држајќи телефону вис. Така што се слушаме после. Чао! Стигнавме на железничка, така што на брзање. Сега возот ни е 10:08, моментално е 10:34. Така да имам време за една цигара и идеме за Нинберг. Се качевме у воз, сега идеме на кај Нинберг, така што Миле, почвам се нервирам што користам тоа така што нон-стоп, меѓутоа тоа ми е единствен прелазен термин за да спојам две реченици. Така што... Добро, чекај, точка. Тоа што сум исто облечен од... Како се ги дам?
во првиот влог и во овој влог е затоа што ја поднесов ова подуза, мислејќи дека ќе ја носам овде. Меѓутоа, единствено нешто за што ми служеше е да патувам во неја и мислејќи дека е најтешка, морав пак да ја обличам затоа што куфарот ми е фул. И не знам, се на аеродром треба го измерам, ако има на 20 хиляди суди. И другари, стигнавме во Нимберг, моментално застав на брзака да испушам една цигара, затоа што имаме за 10 минути убан до аеродром. Така што треба, имаме 7 минути одење до убан, но се е затворено надоле, пошто иде некаков тунел, односно подвожњак. И да испушам цигара и идеме, така само дете да велитирам дека стигнавме, но немој мислите. Чедо Божјо, ајде чао. И стигнавме на аеродромот. Сега целта ми е да се измерам, односно да ги измерам, да го измерам багажот, да видам дали имам вишок, за да можам да се препакувам, дали имам време или да ја дадам на Маја нешто да врати. Пошто сум у хаос. Така да ќе ви се јавам, кога ќе седнам некаде. Реално ова цел ден се тресам, дали ќе ми ја собере, дали ќе ме собере у торбава. И сега мерам, имам точно 20 од дозволени 20. Плюс ова Маја што ми ја мкне. Горниот багаж има 8 и нешто, 8 и нешто, али... Шо е, брате? Господе баш, тоа е све што сакав да ви кажам. И све завршив како што треба, останува само да се чекирам, а кога ќе се отвори тоа воопште за чекирање и да се качам горе. Се си седнавме на една клубичка, па што јас сум пушач и морам да седам надвор, си купивме кафенце, овакво, а кјут, уште не сум го пробал. Одлично. Како е лјачка. Шалам. Ке си пиеме кафенце, ке си пушам цигарче и ке влезам кај. Дај, пошо станува лека полека на кај еден. Мене авионот ми е у 3.20, 3.30 кога и дајам. Стига во Македонија, здравје Божу, 5 и нешто. Ако Скопје има магла. Тоа е суштина, дечки. Поверам жив. Е, чао. Дечки, стигнавме, лупо ми ја садирам, пошто овде веќе се сите македонци, сите ме разбират. Идам по багажот, се надавам дека моите се дојдени и веќе ме чекаат. Така што едве чекам цигара да завалам. Ох, и извинете на мојот моментален лук, нон-стоп ви се извинувам и задам куќе. Чао. Последниот дел од овој влог, последен во низан овој влог, ме звеќе 100 пати реков, си дојав дома во Македонија и еве сме заедно, се договараме за снимање на нови видеа, веќе ви спомнав, да се видиме после цел месец скоро. Оде позади мене е читав хаос, се распакувам, тоа постои ли уречник, не. И ете, заедно сме и сакаме само заедно да го... Много сум сретна. Сакавме само конечно заедно да го објавиме овој влог. Доколку се допаѓаат влогови, обавезно ставајте лайк, што друго? Шер и коментар секако.
i subscribe. Pa kaže Filip? Ne. Dobro, davno nismo snimali, mi se zbora već. Da, već smo odviknuti od tije navike da molime za like i komentarijama, obavezno pretplatite se za klik na subscribe i bidete va tek sa nas, sljedova specijal od 1000 subscribera, već smo skoro 1100, tako što vi blagodarime od srce. Thank you.